слушаме сега. Пауза од 15 минути, затоа што повторно имаме неовластено користење опрема. Господине Хитлер, не сметам дека ви доликува да го правите овој циркус во овој совет. Навистина е недолично тоа што го правите. Прво го кршите уставот, второ сте ситен лопов и сте човек кој што краде. И не е во ред тоа што го правите. Крадете. Тој микрофон е сопственост на градот Скопје и на службите тука. Каде е украден, тоа вие ќе кажете. Ги молам советниците и претставниците на град Скопје да влезат во салата да продолжиме со седницата. Почитувани, заради недолично однесување во салата на Совет на град Скопје и навреди кон претседателот и одземав збор на градоначалникот Арсовска, ќе бараме писмен одговор на поставените прашања од Јанчева. Следен за збор е советникот, односно поставување на советнички прашања, Гордан Шутаров. Повелете, господин Шутаров, можете да ја користите оваа говорница тука. Не може, не. Право да кажете како ние ќе се произнесеме. За 12 месеци не успеавте да си го научите. Збор има советникот Шутаров, ве молам. Кажува дека вашиот капацитет е еднаков на нула. Ве молам, исто каков што ви е интегритетот, ве молам, овозможете советникот Шутаров да погреши прашања. И согласно закон имаме право да избереме на кој начин ќе се изјасниме. Не, јас тука Вие сте тука деспот и тирани, ни ништо повеќе. Во ред, во ред, Хитлер сум. Така, друго имате нешто? Се иживувате. Ве молам, напуштете ја говорницата, оставете, советникот Шутаров има збор. Повелете, господин Шутаров. Извинете, јас имам право да одговорам на прашањата. Не, ви одземав збор. Ви одземав збор затоа што, ви одземав збор затоа што Немате право да одземате збор на градоначалникот. Ве молам, согласно деловникот за работа, вие имате право да го земете зборот на советникот, не и на градоначалникот. Советници, заради обструкција од страна на градоначалникот, не можно за одржување на седница на совет. Ја прекинувам седницата на совет за поставување советнички прашања, затоа што не постојат услови заради недоличното однесување на градоначалникот Арсовска и обструкциите. Единствено недолично однесување во оваа сала го имате вие. Продолжение на седницата закажувам пред седницата за редовната седница на 14, закажана за 14 ноември во 11 часот. И немојте да ги организирате синдикатите продолжуваме со седницата за советнички прашања. Вие директно штетите на овој град со вашето однесување. Во 2 часот, ако сте организирале да го тероризирате градов преку вашите политички синдикати, да знаете дека тоа граѓаните го гледаат. Да, затоа сте. Да, затоа сме. Затоа што овој деспот нема право тука да одзема глас. Вие имате најмалце право. Јас имам право како градоначалник, што треба да правам во заштита на интересот на граѓаните. Вие прочитајте си го деловникот, госпоѓо. Исклучете си го тоа што го носите со вас, госпоѓа градоначалник. Ова е мојата куќа и мојот дом. Ова е градот Скопје, каде што вие имате право да се обратите, госпоѓо.